По испорачаните бројни услови од бугарската влада, меѓу кои бараат бришење на македонскиот јазик, дел документите и откажување од македонското малцинство во Бугарија. Намаса на лидерската средба се најде и контрадекларација за одбрана на македонските права. Сите политички партии се согласиле да реагираат на бугарските барања, вклучително и председателот Пендаровски. Но од владеачката партија вела дека не треба предизборно да се политизираат меѓусоседските односи. Ние сме македонци, изборуваме македонски јазик. Би сакал да кажам дека Република Бугарија е наш важен сојузник со кој треба да продолжиме да градиме мостови на пријателство. И треба да бидеме особено внимателни да на било кој начин не дозволиме да го исполитизираме договорот. Всушност и тоа е и целта на договорот. Ова прашање го отворил председателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски, кој смета дека Бугарија не навредува и треба да се одбраниме со гаранција дека нема да се откажеме од македонскиот јазик и македонското малцинство. Тоа е навистина една огромна навреда и практично тоа никаде не води кон подобрување на добрососедските односи, туку напротив, тоа само ги заострува и се користи позиција за дополнително уценување и условување на нашата држава. На некој од следните состаноци претпоставуваме ова прашање ќе се реотвори. Јас навистина инсистирам да се донесе во рамките на парламентот една резолуција која што ќе биде практично одговор на резолуцијата која што донесе бугарскиот парламент, дека ниту ни паѓа на памет, ниту имаме намера ние како ВМРО-ДПМНЕ или како политички партии да постапиме согласно барањето на нашиот источен сосед. Дали декларацијата ќе биде владина, меѓупартиска или собраниска, се уште не се знае. Од партиите вела дека оставаат простор да се најде заедничко решение. Инаку од бугарската влада вела дека не го попречуваат почетокот на преговорите на земјава во Европската унија, туку овие услови ќе ги бараат од Македонија на секое преговарачко поглавје со унијата.